prva akcija na Gosti od Kratovo. Možnost da udari, 1:0. Isto kako во prethodnoto soočuvanje во Битола, од првата шанса составот на Силекс победува со 1:0. Добар натревар од ТУБКФ во Битола. Еве ја репетицијата, одбраната како да го подцени движењето на Ѓоргиев, му дозволи да ја прими топката, дотнеше блокот, топката меѓу нозете на дефанзивецот под раката на Дабор Талевски и Силекс води со 1:0 во Битола во ноември, во натпреварот кој што го споменав, Денис Ристов. Ивановски. Еве нова шанса, 0-2. Прекрасна акција на фудбалерите на Силекс, гол на Тантуровски. Телистер е практично нокаутиран на сличен начин како предходниот дуел. 20-та минута, 0-2. Ѓоргиев, Тантуровски. Будијаби, изведувач. Еве можност за 2-1 и успева Драгарски. Резултатот намален 1-2. Христијан Драгарски, 24-та минута. Кои предходните соочувања, многу голови кога играат Телистер и Силекс на задоволство на неутралните љубители на фудбалот. Гудијаби изведе слободен удар, Драгарски го искористи лошото поставување на одбранбените фудбалери на Силекс и еве пазли овој пат во 5-те метри, 2-2. Голема грешка на одбраната, голема грешка на голмарот Божиновски, Ристе Илиевски израмрува на 2-2. Каков натпревар во Битола. Десната страна да постигне два гола. Телистер по два прекини погодува. Лјавдрин Фазлиу центрира во 5-те метри, Ристе Илиевски.